Вработените во градинките направија анкети за враќање на дечињата во воспитно-образовните установи. Дел од нив телефонски или по писмен пат им поставуваа прашања на родителите за тоа дали имаат потреба веднаш да бидат згрижени нивните деца во градинките. Веднаш штом се укине мерката за отсуство од работа на еден од родителите на дете до 10 години. Родителите од општина Кочани со различни ставови околу тоа дали имаат потреба од итно отварање на градинките. Дел од нив изјавиле дека имаат потреба, а дел дека поради сигурност за здравјето на децата и по отварањето на градинките нема да ги пуштат децата, односно додека трае вонредната состојба и додека не се смири ситуацијата со коронавирусот во државата. Анкетата е спроведена и истата е пратена до Министерството за труд и социјална политика, информираше директорката на детската градинка Павлина Велјанова, Едита Миткова. Сепак, од Министерството за здравство велат дека воспитно-образовните установи се подготвуваат да ги отворат вратите на градинките и дека во тек се подготовките на протоколите за тоа на кој начин ќе се одвива згрижувањето на децата. Од утре ќе започне тестирањето на вработените во градинките и бидејќи е тешко да се направи социјална дистанца помеѓу децата, како и носење заштитни маски, потребно е групите да се преполоват. Раководителот на детската градинка Павлина Велјанова, Едита Миткова, информираше дека во текот на оваа недела ќе се направи целосна дезинфекција во просториите на градинките во сите четири објекти и во овој период додека децата се дома ќе се искористи максимално да се подигне нивото на хигиена во објектите.